Почитувани, добар ден, вие сте со новото издание на Црвена линија. А во него, со интонирање на државната химна, секој понеделник ќе започнува наставата во сите основни училишта на територијата на општина Аеродром. Иницијатива преку која изразуваме искрена почит кон татковината, напиша на својот Facebook профил градоначалникот Муцунски. Дали треба оваа идеја да се спроведе во сите основни и средни училишта во државата? Дали нашите сограѓани албанци ќе прифатат химната или таа треба да се промени? Секако тука единствено нешто што не се менува е секако задолжителното следење на Црвена линија на Facebook, секако профилот на Телма телевизија на Facebook, потоа на Twitter и на Instagram, онаму каде што веднаш треба да кликнете секако Instagram Story. А таму денешното анкетно прашање звучи вака. Дали треба да се промени химната на Македонија? Имате две опции за одговор, да, не. Кликате на вашиот одговор, а секако резултатите процентуално ќе ги соопштам по рекламите, како што и впрочем постојано правиме во секој издание на Црвена линија. За да проговорите во Црвена линија и секако да го споделите вашиот став, да ги дадете одговорите на нашите прашања, патот е едноставен 023070005. Задолжително се намалува тонот на телевизорот, еве на самиот почеток уште еднаш по многу пати секако ќе напоменеме за оваа процедура со оглед на тоа што најдобро да зборуваме преку слушалка, бидејќи така нели и подобро ќе се слушнеме. Имате 90 секунди за секој гледач. Можете да го мерите времето во сооднос на тајмерот кој што се појавува на екранот, но доколку сметате дека и тие 90 секунди не ви се доволни, секако во Црвена линија е дозволено уште еднаш, дури и пожелно, да го завртите нашиот број и секако да добиете нови дополнителни 90 секунди. Еве и ќе повторам, можеби за оние кои што малку подоцна се вклучија, значи она што главно ве прашуваме е дали треба интонирање на химната да се спроведе во сите основни, но и средни училишта во државата. И секако за јавувачите во Црвена линија напомена дека ќе им биде поставено и анкетното прашање, кое што можете да го одговорите, ќе повторам, на Instagram Story, доколку не заследите на Instagram, а тоа е дали треба да се промени химната на Македонија. Ако веќе го имаме и првиот гледач во ово издание на Црвена линија, еве и со нетрпение очекуваме да слушнеме кои ќе бидат неговите или нејзините одговори. Добар ден. Да, добар ден. Па еве според вас дали треба да има интонирање на химната, односно да се спроведе во сите основни па дури и средни училишта во државата? Искрено да ви кажам, ова што сега новина, не е ова новина, ова Муцунски што го предлага во општина Аеродром, пошто го читав денески, тоа е уште во времето на Никола Груевски го правеа. Јас мислам дека не треба да ги преоптеретуваме децата со такви работи, затоа што химната е на држава Република Северна Македонија и тука нема никој да ја присвојува. Прво и основно, се знае каде се интонира химната. Кога се државни празници, кога се слави патронат празник на школа и така натаму, а не кога децата треба да ги построиш надвор и ако треба да пееле химната. Јас мислам дека ова зборува на некое фашистичко однесување. Срамно е во 21 век ние химн да му свириме од прво до 9 летка во основните школи, што е то занемарување на глупост, кое што искам да ви кажам, јас сум родител, али срамота е ова што го работат. Прво, ние не живееме во 15 век, живееме во 20 век, треба да идеме напред. Затоа, јас би го препорачал на Муцунски да си ја гледа другата работа што му е следи во општината. Ви благодарам многу. И јас ви благодарам за вашето јавување, кое што беше прво во ово издание на Црвена линија. Секако продолжуваме исклучиво со вас. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, дали се слушаме? Добро, пред да го вклучиме следниот гледач, еве уште една напомена, ве молам
задолжително нека се намали тонот на телевизорот по вртењето на телефонскиот број 023070005, да зборуваме како телефонски, значи исклучиво преку слушалка. Ајде малку да ги вклучаме и твитерџи, додека да го вклучиме следниот гледач. Ке почнеме и со твитот "Никогаш цеде само ром". Еве, вака напишал "Никогаш цеде". Еве јас да прашам, како тоа ти пуштаат македонска химна во училишта, а се уште не ги вратиле старите учебници во кои се учи целата историја. Надвор пеат македонците се борат за правдини, а во училна Самуил бил бугарин, а Александар македонски грк. Јас се збунив, а не дете. Секако без никаква забуна е фактот дека денес говориме за тоа, всушност подобро да речам, ве прашуваме дали треба интонирање на химната да се спроведе во сите основни, но и средни училишта низ државата и дали треба да се промени химната на Македонија. Добар ден. Ало, добар ден, Тина. Добар ден, секој е добро од црвена линија сте. Ви благодарам, председа, ве поздравам. Поздрав и до вас, секако. Ви благодарам, вака. Од каде ова идеја дека промена на химната ќе настане? Не знам од кај дојде тие гласови. Чудни се тие, после 32 години ние постоиме како Република Македонија, си постои химната која што ја имаме и вечито да имаме оваа химна. А ја не знам од кај дојдоа сега тие гласови, дали се тие политички маркетинг на некој градоначалник што сака нешто да возбуди и да прави. Не му доликува на Моцински тие работи. Он си знае да се бори за својата партија на свој правен начин, а не со овие државни символи. Мислам дека химната треба сите да ја сакаме во Република Македонија и сите без разлика на својата националност, на боја, треба, кој што живеет и кој што е државлянин, треба да си ја почитува. А уште еднаш назад ќе се вратам од каде сега промена на химната. Што е овој збор? Не ми е јасно. Подхитно Моцински нека се јави на медиуми и нека се извини ако предложил тој тоа. А предлогот дали химната во основните и средните училишта ќе ја пеат или интонирање ќе има, тоа е желба на децата. Меѓутоа, што не ми е јасно мене што е таквото барање. Ова е нејасно, ова е политичка врзлама. Луѓе, немојте да се поигрувајте со химни и со знамиња. Република. Само внимавајте на тајмерот, напомена, како што реков и на почетокот, 90 секунди. Големо благодарам за вашето вклучување. Значи, еве заклучок, нема промена на химната, а и ќе продолжам со уште еден твит, кој што може би ќе не инспирира да поставиме уште едно плюс прашање до вас. Илија Димитров напишал и у владата треба да се пушта химната секој сабајле. Па еве, ние прашуваме дали треба интонирање на химната да се спроведе во сите основни и средни училишта во државата и секако еве дали и во владата треба можеби да се пушта химната секое сабајле или наутро. Добар ден. Ало, добар ден, Тина. Голем поздрав до вас во црвена линија сте. Благодарам, поздрав и до тебе. Значи, да ти кажам наискрено, мене мене ми се бенди со тоа што го предложил. Баш ќе биде убаво свечен чин секој понеделник, знаеш како тоа, не знам зашто претходните гледачи не се сложуваат, па не е тоа ништо страшно, дедеков некој нешто да се прави да се дрогират, него баш да си пеат химната, дури и во собрание исто како што кажа тој твитерџијата, и во собрание да се испее, да знаеме кој сме, што сме. Толку вавчини, значи баш онака ќе бидат децата, баш онака ќе бидат расположени. Јас мислам дека ова е нешто убаво. Јас така го доживам. Сега јас се ставам во ситуација кога би била јас дете, зошто да не понеделнички да си испееме химната. Така да убаво да не биде промената, само да си биде така како што си е химната, нели? Убаво. Толку би казала, немам друго ништо. Благодарам многу за јавувањето. Доволно е секако и ова што го кажавте. Продолжуваме со вас да слушнеме кои ќе бидат следните одговори. Добар ден. Добар ден, Тина. Секој добро, вие сте во црвена линија. Ме слушате, дали сум... Да, во црвена линија сте, повелете. Добре. Јас мислам дека ако бугарите влезат во уставот, наредно што ќе биде барање од албанците, како што променивме ознаки и некои други работи, да се смени химната.
да биде исто со зборови, со некои работи што ќе се вметнат во химната да бидат заеднички помеѓу албанците и македонците. А Вие дали гледате дали според вас треба интонирање на химната да се спроведе во сите основни училишта средни, па еве и во владата можеби? Зашто да не? Не мора да се излега надвор. Внатре звучници има, во секоја училница пред да почне наставата на Сабајле и после руче како има настава да се пушти. Како во други држави има, повеќе ќе се сака државата така. Вие гледате дека на многу интернационални утакмици каде што игра Македонија, албанците не ја пеат химната. А некои фудбалери и дадоа изјава дека не сакаат да ја пеат химната затоа што не ја осеќаат. И гледате ли дека и самата држава кога ја пушта химната, не ги пушта тие рефрени кои што се гоце да се питу гули, туку само со на. Благодарам многу за вашето јавување. Еве веќе кога спомнавте спортски настани, да напоменеме ова е вест каде што стои дека е прифатена идејата на Муцунски сите кошаркарски надпревари во иднина да започнуваат со интонирање на македонската химна. Дали треба интонирање на химната да се спроведе во сите основни и средни училишта, па може би еве и во собранието и во владата? Добар ден. Добар ден, Македонија. Голем поздрав од Црвена линија. Македонец би рекол дека да, во сите македонски училишта треба се пее македонска химна. Ако во сите американски училишта каде има се исто измешани на идентитети од цел свет, се пее химна американска, се наметнува американски патриотизам. Тогаш зошто во библиска Македонија кај има 80% македонци да не сме да се пее химна наша македонска? А во која пееме? Македонците се борат за своите правдини. Ама да ви кажам, мојот внук кој сега учи матуранте, кога беше 9-летка, нали таму, кога се смени власта, ми кажува, војче, рече, ни ја забранија химната на училиште. Дори беше ВМРО, секој утро се свиреше наша химна македонска. Тој СДС и ја забранија химна македонска во наши македонски училишта во македонска држава. А замисли, албанска химна се пееше во собрание на 27 април. Химна албанска во собрание на Македонија на СДС не им пречи. Но им пречи химна македонска во Македонија и забранија по македонски училишта. Што е целта на тие од СДС? Сакаат обезличени македонци кои немаат чувство за Македонија и за наши македонски утре било кој душман, фашист, непријател да не мели, да не заведува, да не обезличува. Тоа е целта на овој СДС. Тие секогаш биле поданици на душмани на Македонија. Благодарам за вклучувањето во Црвена линија. Уште еднаш напомена, внимавајте на тајмерот и секако на употребата на зборовите. Еве продолжуваме со уште еден твит, му припаѓа на Мијакот, кој што напишал секој петок во 12 ќе иде македонската химна тука на Твитеров. Како е да е, во овој момент оди Црвена линија и секако го вклучуваме новиот гледач во неа. Добар ден. Добар ден. Повелете, во Црвена линија сте... Мице Тренерски од Богород подножјето на Капинова. Голем поздрав. Видите што се унесува тема за химнава. Ева ви бе прашал код телевизија. Ова прашање нека се унесува за сите наши македонски телевизија, да ги оставиме другите телевизии. Како го започнеме са Балје програмот? Ако некој не знае, нека копира, нека заврти РТС Сабајле у 6, 5 минути до 6. Што се збори, каков празник е денеска на црквата, светова, и во 6:00 е химната. Вие ставате темата за химната, а не ја употребувате како телевизија. Од телевизијата излегува све прво, од јавните гласила. Значи, ништо страшно. Таму се зборува и за останатите празници кои што го одбележуваат денот. Значи, Сабајле, завртете РТС. Ало? Дали ме слушате? Исто се напоменува и за останатите празници кои го одбележуваат тој ден. Да. Сега, значи,
Еве до сите гледачи што се вклучува емисија, све утре сабаје у 5, у 10 до 6 да го вклучат телевизорот на РТС. И ако треба и мојот број ќе го оставам тука јавно, да ми се јават дали сум у право и дали така треба. Од химната ние не си ја знаеме поедини, да ја испееме. Да бидеме реални тука. То? Добро, благодарам многу за јавувањето и секако еве дадовте и инспирација да додадем уште една ставка во однос на прашањата кои што ги поставуваме до вас. Дали си ја знаеме целосно македонската химна доколку треба да ја отпееме и дали сте за тоа, секако ќе се навратиме на главната тема, интонирањето на химната да се спроведе во сите основни и средни училишта, можеби во собранието, во владата. Еве слушате што велат и гледачите во однос на тоа каде се, како треба, не треба да биде интонирана химната. Добар ден. Добар ден, Тина. Голем поздрав до вас, во црвена линија сте. Ние по возрастните точно знаеме химната од А до Ш. Меѓутоа, многу е добро ова, како предлог, дали треба, точно треба, затоа што не верувам дека дечиња што учат од прво до девето, може би ја знаат, али ја знаат делимично, не ја знаат целосно. И многу е добро да се секој дневно или еднаш неделно, не ве разбрав тоа, да се интонира химната и да се пее. Фактички... Во општина Аеродром е спроведено да биде секој понеделник. Секој, па добро. И тоа е добро. Исто како класен час му доаѓа ние, кога сме учеле класен час и химната нека се пее. Баш е убаво и децата ќе научат, и ќе ги научат зборовите, мислам, кои се наведени таму, вака може би ја знаат, али со 2-3 збора да речеме. Добро е, точно што му текнало на Муцунски, фала Богу некому да му текне нешто убаво. Дури и во средните училишта. Мислам дека и во средно што се ученици дека не ја знаат баш химната. Ја знаат, али многу малку. А еве да прашаме во собрание, во владата? Секаде нека се пее. Тие од владата која беше пред Америчка амбасада, знаете што се случи пред некоја година, лани или прехвани, што беше? Нарочно ги изоставија Гоце Делчев Даме Груев. Така, благодарам многу за вашето јавување. Бидејќи еве гледачот претходно ги спомна Радио Телевизија Србија, јас ќе ви укажам секако да кликнете на telma.com.mk. Се разбира на лупата доколку кликнете ќе можете да впишете, доволно е да впишете збор химна и да излезат вести врзани токму за она за што зборуваме. Па така еве на 24 декември во 2021 година на telma.com.mk, еве сега ќе имате можност да го видите овој наслов. Така, главна вест беше дека со казна во висина до 8500 евра Србија ќе ги казнува тогаш, напоменувам, ова е вест од 24 декември 2021 година, значи Србија ќе ги казнува училиштата кои учебната година нема да ја започнат со националната химна. Па ние ве прашуваме дали треба интонирање на химната да се спроведе во сите основни средни училишта, во владата, во собранието и така натаму. Добар ден. Добар ден. Во црвена линија сте. Тина, одам до тебе, Тина, и до телевизијата. Поздрав и до вас, секако. Јас сакам да кажам, треба да се пее. Да научат химната. А за менување не. А да се пее, да научат. Оти, половината од учениците не ја знаат химната. Зошто е тоа така? Според вас? Да се пее. И во собрање треба да се пее. На секој точно да се пее. На секој фудбалски надпрев. И доможен и странски. Да се пее. Тоа е химна. Тоа е Тина, поздрав многу. Биде ми предава и живо.
Голем поздрав, секако продолжете да не следите и секако да слушнете кои ќе бидат одговорите на останатите гледачи кои што ќе се вклучат во ова денешно издание на Црвена линија. Добар ден. Дали се слушаме? Нема. Дали е намален тонот на телевизорот? Еве, јас уште малку ќе дадам шанса за гледачот со оглед на тоа што гледачите се оние кои што имаат предност во рамки на Црвена линија и вашето директно вклучување, но секако напоминате е задолжителна да се намали тонот на телевизорот. Одиме уште еднаш. Добар ден, дали се слушаме добро? Еве ми дадоа знак да биде една секунда, јас уште малку ќе дадам време и потоа ќе се префрлам повторно на Твитерџи. Оно што секако еве инспирирани од вас гледачите, додаваме уште прашање од типот дали треба химната да се интонира не само во основните, туку и во средните училишта, во собранието, во владата. Дали доволно си ја знаеме целосно химната на нашата земја? Добар ден. Добар ден. Ало? Добар ден, во Црвена линија сте. Дали ме слушате, Тина? Да, ве слушаме, повелете. Ајде вака сега прво да прашам, дали тоа секој ден ќе се интонира химната пред секој час, почетокот на часовите Што или се однесува до одлуката, се разбира во општина Аеродром, во основните училишта ќе се интонира химната секој понеделник на почетокот на работната недела. Мислам, тоа е најголемата глупост што сум ја слушнал во животот. Јас сум македонец, си ја сакам химната, и тоа химната се знае кога се интонира. Кога се тоа јавни настапи, надпревари, културни, од поширок размер и така натаму. И тоа секој понеделник во училиштата химната да се интонира. Не гледам потреба. Кој сака да ја пее химната, ќе ја пее. Не пред часот и кога сака ќе ја пее. Не гледам уопште потреба за такво нешто. Ја ја почитувам химната, ја сакам химната. Има некој, да речеме, бидејќи гледам спортски надпревари, кокшарка, раковет и така на. Некои ја пеат химната, некои не ја пеат. Знам дека и македонци не ја пеат химната. Ама тоа е негово право, да речем. Така, дали еве доволно ја знаеме и целосно химната на нашата земја? Па јас ако има време можам да ви ја запеам. Па еве имате 18 секунди, можете. Денес над Македонија се раѓа, ново Скопје на слободата. Македонците се борат за своите правдини. И така натаму. И така натаму, јас ќе ве пофалам дека убаво пеете, се разбира, еве, мелодично и ни беше баш драго, еве, токму од гледачите да го слушнеме почетниот фрагмент од нашата химна. Продолжуваме секако со вас. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден, во Црвена линија сте. Дали е намален тонот на телевизорот? Да. Да, за да се слушнеме подобро. Повелете, ве слушаме. Па да, ја би рекол дека добро е да се слуша химната, да се испее, се. Ама дали ќе биде сменета, наместо интонирањето на химната со денешна Македонија, да биде со Северна Македонија? Добро, ве слушаме, продолжете. Па дали ќе биде сменета, па да знаат децата што да учат, дали денешна или северна? Толку. Вие поставувате прашање. Добро, а дали сте за тоа да биде интонирана во основните средните училишта? Да, ама да биде и во западниот дел интонирана. Така, во сите основни средни училишта, добро. А во владата и во собранието? Па, наравно. И тоа треба да станат кога ќе биде химната интонирана. Добро, и дали според вас е уште ова прашање кое дојде низ разговорот со гледачите, дали ние како граѓани целосно и доволно ја знаеме нашата химна? Мислам дека ја знаеме доволно, ама секогаш нешто менат.
Сега пак ќе сменат и така нема да ја знаеме доволно. Добро, дали имате желба да ја отпеете? Не. Не, но секако имавте желба да се вклучите во Црвена линија, особено ни е драго за тоа. Да. Продолжете да не гледате и секако да слушнете кои ќе бидат одговорите на останатите гледачи кои што ќе ги вклучиме. Продолжуваме со вас. Добар ден. Ало? Добар ден, во Црвена линија Ало, сте. дали сум на линија? Да, повелете, ве слушаме. Јас сум на линија. Да, ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Видете за темата, дали треба да се интонира химната во средните и во основните училишта. Видете, тоа не е некоја работа која треба да се предвиди или да се онакво. Стојте му на децата, химна да слуша, секој што баде на школу или поружи тие што да. Тоа е некако, како да ми изгубена работа. Работа кој некој е измислил и кажува сега химна да се интонира. Химна да се интонира на надпревари, меѓу држави, да се знае дека спортистите или државниците деци е наша химна, си ја слушаме, си ја поздравуваме и си ја обожаваме. Може би требало химната да биде заедничка, како што кажа предно детето, дека треба да ја представува нашата држава со нашето собствено име, сега што ги имаме. Јас затоа сум против многу на сите граѓани кои државата не си ја почитува со собственото име. Не вели дека Република Северна Македонија, но Република Македонија, а таква држава нема. Фактички не постои. Била неки пат Република Македонија, ама сега нема. И не била неки пат држава. Уште не му е јасно на нашите драми и учени луѓе, и во тема, и во топ теми, и во само вистина, па тоа е нешто невидено. Некој што не си ја почитува државата собствена, што може друго ја почитува тој? Ништо. Ние сме тие луѓе што треба тоа да онакуиме. Химната, мислам дека... Само внимавајте на тајмерот 90 секунди, но сега како сакате дополнителни, нашата линија е отворена. Сега повторно во продолжение малку ќе ги вклучиме твитерџи. Еве уште еден интересен твит од Пародичен кој што го напишал следното. Ѓубрето на целата општина изгледа поубаво откако почна да пуштаат химна секој понеделник. А дали сте вие за тоа да има интонирање на химната, кое што треба да се спроведе како во основните, така и во средните училишта? Дали треба да се интонира химната и во владата, и во собранието? И секако, според вас, како ви се чини? Дали граѓаните на оваа земја ја знаат убаво и целосно химната на оваа земја? Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Бидете поздравени вие и во режија што ви се. Ова прашањата све некако ви е научна фантастика. Дали вие ги измислувате, дали од режија. Што ви е научна, еве, што ви е Зашто? фантастично? Зашто ќе ви кажам, чекајте. Кај нас не може прво да се направи униформи да носат сите во Македонија, учениците од прво до 8 или средношколците. Како може ке химната во западниот дел на Македонија, кога со сета почит спрема албанците, кога уште на некој му е во главата голема Албанија. Како ќе химна? Затоа викам научна фантастика ви се овие прашањата. Направите некои прашања таму. Па еве, сметате ли дека на децата има такви визии имаат, дури и децата кои што одат на училиште? Кој децата? Во аеродром што викаш Муцунски му текнало, чекај. Оди ти во Арачиново дали ќе ти пеат, во Слупчане дали ќе ти пеат. Тоа се, направите некои теми и да испитате. Гледате што се случува сега со ова воздухопловното што ќе штрајкуваат. Се вработуваат, големи плати. Тука, од друга страна, луѓето пензии кукаат со 2 недели. Значи, ние поставуваме прашање до јавноста. Секако вие сте граѓанин на оваа земја и добре дојдено да го слушнеме вашиот став. Според нас нема ништо научно фантастично, освен одговорите ако бидат научно фантастични, за тоа не одговара. Да не се емитува, се знае кога се емитува химна, на утакмици на некој кој ќе дојде државник. Одлично, ете, тоа е ваше мислење, тоа го барам. Во основните школи, па после химната.
Бидете поздравени, чао. Бидете и вие поздравени. Благодарам еве што со гледачите на Црвена линија го споделивте ставот. Јас еве ќе слушам и од гледачите, мене лично не ми изгледа дека сме поставиле премногу научно фантастично прашање, но секако фантастично е да се слушнат вашите ставови и одговори врз основ на прашањата кои ги поставивме до вас. Добар ден. Добар ден. Што ќе кажете вие? Дали ви изгледа премногу научно-фантастична темата? Темата си е тема која чувствува Македонија за негова држава, ќе си ја пее химната, нема потреба. У школа мислам дека не треба. Ја мислам дека има деца мои ја учеа химната у школа по некој предмет и си ја знаат. И кога ќе им текне и Македонија фудбал кој игра кошарка, кога пеат химната и тие се пеат заедно на телевизијата кога ќе пеат и тие се пеат химната. Која чувствува Македонија за своја држава, си ја пее химната. Ете го Елиев Елмас Турчине детето, па химната си ја пее кога играме фудбал. Некој не ја пеат, значи не ја чувствуваат државата како нивна, не знам како да кажам. Кој си ја љуби Македонија, химна да си ја пее. А во школите не би требало, ја мислам не би требало. За секој понеделник да се свири химна. Добра, во собрание влада? Па, собрание и влада, кога има некои свечености, да, иначе химна да си е химна. Се знае кога треба да се свири. Така, благодарам многу. Еве, што споделивте кој е вашиот став, така да останатите кои што допрва ќе се вклучат, еве имате еден како да кажам мозаик, колаж од одговори, идејни решенија, така да можеби со некои од гледачите и ќе се сложите, со некој не, со некој нормално еве и вие ќе дадете некои оригинални одговори, можеби ќе ни помогнете еве да добиеме и малку поинаква насока во однос на тоа што би можеле дополнително да прашаме. Но сега за сега главното прашање дали треба интонирањето на нашата химна да биде спроведено во основните, во средните училишта. Па еве додовме благодарение на Твитерџи да прашаме дали треба да е интонирањето спроведено можеби во собрание, во влада, дали доволно ја знаеме и целосно химната на нашата земја. Секако дозволено е денес ако се чувствувате така и да отпеете фрагменти или можеби цела во ова издание на Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Повелете од Црвена линија сте. Благодарам. Значи, дали треба да се пее химната во училиштата? Па, вајда имаме закон за химната, ама како и за сите други работи, закони имаме, ама не се применуваат. Значи, кој како ќе му текне. Не разбирате? Сега, но, кога сме веќе кај таа општина, јас би ги прашал нив, дали некој ја следи работата на хигиеничарите што носат општинска униформа низ населба. И тие, кога да излезам јас надвор, тие или седат или јадат. Вие живеете во општина Аеродром? Да, слушајте ме, да не ми оди времето. Еве, јас сега не ќе ви додадем ако треба секунди. Ова што го кажавте, еве уште еднаш ќе се навратам на еден твит, ќе го погледнете и вие, па можете да дадете лично коментар. Пародичен има напишано: ѓубрето низ целата општина изгледа поубаво откако почна да пуштаат химна секој понеделник. Да продолжам со мојата идеја. Значи, тие хигиеничари или седат или јадат. Ретко кога излезам, еднаш да излезам во денот, ќе ги видам во тие состојби. Дали фаќа метла? Ретко. А последен капак е на таа ситуација, во еден маркет има откуп на пластични шишиња и замислете таа со униформата, џамбо кеси со пластика, ги носи во апаратот за да си земе пари од нив. Така ли? Води ли некој сметка за оваа работа во општината? Баталете тоа сега, мислам, се е важно и химната е важна, меѓутоа, пак ќе речам, има таму закони, треба да се каже каде и што треба да се пее. Не сметам дека тоа треба да биде на овој начин.
Сега одземав многу време, само ќе кажам Не, ние едно... ви додадовме, бидејќи ние ви одзедовме. Да, вајда ме слушавте што зборувам. Сакам на крај да кажам, како се вика таа стилска фигура, алегорија или сатира. Добро. Јас би предложил ние да си ја пееме "Друже Тито, ми ти се кунемо". Благодарам. Благодарам и вам за јавувањето. И секако во продолжение имаме уште еден интересен твит. Му припаѓа на Дете Лошо, кој што напишал: "Сабајле слушаат македонска химна, дома слушаат за Северџанија, а вечер слушаат Аца Лукас и Теа Тахировиќ. Ке ги побудалите децата." Добар ден за следниот гледач. Здраво. Здраво. Види вака и у време Титова диктатура на толку лошиот диктатор Тито, па немаше обавеза да се интонира химната по школи и по било што. Си имаше посебни моменти кога треба да се интонира химната, тогаш што тоа време мислам југословенската што беше. И така да ова сега што му требало на овојга аеродром, не знам, со тоа што мисли ќе покаже голем патриотизам, доза на патриотизам. Па се изјасни неговиот лидер во врска со патриотизмот, со таа изјава што ја даде дека руски сили работеле овдека за бугаризација на македонскиот народ. Ви кажија вистината, кажи дека американците таа работа ја налагаат и британците. Не ми мешај тука баби и жаби руски сили, ова она. Значи, вакви квази патриоти како тој Муцунски што една секунда работен стаж нема, освен овакви легачки работни места. Значи, нека не продаваат басна. Они мислат дека имаат кој знае колку симпатии кај обичниот народ, па сега со овакви лажни патриотизми ќе ми пее сега химни, ќе ми прави ова, ќе ми прави она. Еде нека проба у Дебар, нека прави тамо химна, нека пее. Или нека проба у Струга, нека пее химна, или Слупчане нека пее химна. Ајде, поздрав, пријатно. Поздрав, благодарам за јавувањето. Ева уште еден твит да го погледнете. Му припаѓа на Боби Илиевски, кој што едноставно напишал само го копира Ивица, а сушност еве издвоено е некогашниот градоначалник на општина Аеродром на 27 јуни во веќе далечната 2017 година имал ваква објава. Почитувани граѓани, ние ги следиме најдобрите практики и примени на најразвиените земји во светот. Во основните училишта во општина Аеродром секој понеделник пред почетокот на наставата за прва смена се интонира химната на Република Македонија. На тој начин се исполнува една од основните цели на образованието и воспитанието, а тоа е да се развие свеста за припадност, да се истакне националниот и културниот идентитет на учениците и да се почитуваат основните државни вредности. Продолжуваме со вас. Добар ден. Добар ден. Па ја ништо не гледам што ме чини. Ја не знам, луѓе во Турција секој ден, не еднаш неделно. Значи секој ден се почнува. Што е тоа толку страшно да си ја слушнеш химната ако живееш во оваа држава? Значи, тој што сака, треба да ги почита правилата на државата. Што ако тоа ништо не е лошо што ќе се слушне, ви кажем, во Турција е секој ден, значи се почнува во училиштата со химната нивна. И што е тука спорно, што е тоа тука не убаво. Меѓутоа, ние знаете како, не знам, за нас све што е убаво, кај нас све е неубаво. Ништо ова не е страшно во Македонија. Живееш тука и готово. Меѓутоа, за жал, кај нас ништо не функционира како што треба да функционира, па и ова. Сега добро, еве, една добра идеја на некој градоначалник, меѓутоа не можете на секој да му погодите. Тоа кај нас, за жал, затоа кажем, немаме никакви правила на ништо, немаме закони, немаме ништо и затоа тука е, еве, вака самите себе си се поценуваме и се девалвираме. Што е страшна химната? Мислам, ја овде ништо не гледам. Нити верски имаш, нити ништо. Химна е химна во држава што живееш и готово. Тоа е тоа. А ова го има и во други држави, не е ова само кај нас. Ви кажем за Турција. Сега луѓе, ако не биле, ако не слушнале, ако не виделе, тоа е нешто друго. Меѓутоа, јас сум. Не гледам никаква лоша особина и не гледам дека ништо од тоа е некое нешто што не треба да се направи. Мене ми е убаво и за пример,
90 секунди е времето, но еве дури стигна и времето за реклами. По рекламата повторно со Црвена линија во оној дел каде што е време да ги соопштиме резултатите од Инстаграм стори анкетата. Тука подсетуваме за следете на Facebook, Twitter, шернувате, лајкнувате, коментирате, а на Инстаграм учествувате во анкетите кои што секојдневно ги објавуваме. Инстаграмџи на денешното прашање дали треба да се промени химната на Македонија, со да одговорија 19%, а со не 81%. Драги мои, сега е време да ви се заблагодарам, ама само за учеството во Црвена линија. Истите вас секако да ве поканам да, доколку не сте го сториле тоа, да земете учество во квизот кој што следува, тоа е Заврти на Телма. Можноста да се освои телевизор е голема, а во тоа секако ќе ви помогнам во овој дел од Црвена линија со подкажување на неколку прашања кои што секако ќе ги има во квизот Заврти на Телма. Па добро забележете, еве вакво прашање секако ќе имаме. Кој е средното име на Франклин Рузвелт? Потоа имаме дополнија народната поговорка закрпија дупката додека е. Потоа како се вика најдобриот македонски пианист на сите времиња. Ке има и вакво прашање, кој голем грчки јунак го родила божицата Тетида? Како се вика Росини, италијанскиот композитор, автор на Севилскиот Берберин? Како е да, јас ве очекувам за многу кусо време и секако многу драго ќе ми биде ви од семејството Црвена линија да си го пробате изнаењето. Среќата секако ќе биде на ваша страна, па денес може би некој од вас ќе си освои нов телевизор на кој што ќе ја гледа програмата на Телма телевизија. За кусо време се гледаме.